Се одржа селекција за упис во Спортската академија, која во Тетово веќе трета година функционира во рамки на Средното стручно училиште Моша Пијаде. Повеќе од 40 деветооделенци ги покажаа своите знаења на фудбалскиот терен на Спортскиот центар во Тетово. Во селектирањето на учениците учествуваше комисија од Фудбалската федерација на Македонија. Целта ја знаете, развивање на што повеќе и вклучување што повеќе млади во спортот, поточно во фудбалот. Во селектирањето на момците учествува комисија од Фудбалска федерација, составена од тренери, еминентни имиња од нашиот фудбал. Тука се господин Ѓоре Јовановски, Кочо Димитровски и така натаму, селектори во младите категории. Значи, што се однесува до квалитетот на селектирањето, овие имиња даваат гаранција дека тоа ќе биде на највисоко ниво. Согласно правилникот на Министерството за образование, мислам дека околу 30-тина дозволуваат во една паралелка. Интересот е поголем, доста, што значи комисијата за селектирање ќе има доста работа. Спортската академија претставува можност овие ученици да станат идните носители на репрезентативниот дрес на Македонија. Ова е пред све голема шанса децата да се тргнат од улицата, да размислуваат за спортот, да тренираат, да се развиваат како спортски личности. Така да, после долго време во Тетово требаше една ваква паралелка, бидејќи учениците патуваат до Скопје. Во Тетово немаше ваква паралелка, се надеваме дека и во другите спортови ќе се воведат од наредната година, како што се кошарка, ракомет и така натаму. Така да не мора да патуваат до Скопје, туку ќе имаат во Тетово можност да спортуваат и да учат воедно. Спортската академија е проект поддржан од Министерството за образование и наука. Големата заинтересираност на учениците и нивните родители за запишување во Спортската академија беше причина и за отварање на дисперзирани паралелки во поголемите градови во Република Македонија.